Од денес се укината мерката забраната за движење на територијата на целата земја, како резултат на заклучокот дека корона кризата е под контрола, но бројот на ново заразени пациенти не е во согласност со изјавите на надлежните институции. Веќе неколку денови имаме континуирано зголемување на бројот на ново ковид диагностицирани пациенти, па така и денешната бројка на нови случаи е 25. Во Скопје се регистрирани 14 случаи, во Штип 4, во Куманово и Тетово по 2 случаи, во Прилеп, Струга и Велес по 1 случај. Изминатото деноноќие се карактеризира и со 3 смртни случаи. На клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби почина пациентот Струга на 58 години и пациентот Скопје на 47 години и двајцата долго време поставени на механичка вентилација. Во градската општа болница 8 септември почина пациентот Тетово на 41 година, хоспитализиран на 19 мај. Бројот на оздравени пациенти оди во нагорна линија, но се уште бројот на новозаболени е поголем од бројот на оздравени лица. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 17 оздравени пациенти. Во последните 24 часа направени се 622 тестирања, а до сега во земјата се направени вкупно 26.463 тестирања. Од вкупниот број направени тестови во изминатото деноноќе, 251 тест е во рамките на скринингот во градинки и геронтолошки установи. Тестирањата се направени преку центрите за јавно здравје во Кочани, Куманово и Скопје, а регистриран е еден позитивен случај во геронтолошка установа во Скопје. До сега преку скрининг направени се 2680 тестирања на COVID-19, а регистрирани се вкупно 3 позитивни случаи на вирусот. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 2039, бројката на оздравени пациенти е 1470, на починати е 119, а во моментот бројот на активни случаи во земјата изнесува 450.